Почитувани гледачи на СКАТ телевизија, добар ден. Повторно сме заедно, повторно со вас е вашиот гост, водещ од Скопје Младен Србиновски. Во нашата емисија Облаче или бјало ќе зборуваме за Македонија. Се разбира, Македонија е фантастична земја за обсуждане, за разговор, меѓутоа е таа тешка за живење. За тоа какво е Македонија и за состојбите таму имаме еден сјаен гостин. Немојте да ја исклучувате ова копче на овој канал. Ќе биде многу интересно, како и секогаш. Јас сум убеден со нашата Зоја Андонова, доктор по филозофија и моментно директор на ова списание Българија Македонија, што расправа за овие односи меѓу нас и воопшто за балканската политика и состојби, дека ќе биде сјаен нашиот разговор. Добро ни дојдовте прво, Зоја Андонова, мислам дека се чувствувате многу убаво меѓу нас. Чувствам се прекрасно, господин Србиновски, и се радвам, че ви водите точно това предаване. Да, тоа ми го зададовте мене прашањето. Како мислите за редакцијата, за редакторите на оваа телевизија, што сакаат проблемите на Македонија да ги води гост водещ од Скопје, кој говори на македонски? Това е много интересна, много находчива, бих казала, идея на телевизија СКАТ, защото по този начин, без превод, ние можем с вас да се разберем, да докажем, че западното българско наречие на това, на което говорите вие, и на това, на което говоря аз, така наречения книжовен език, можем да се разбираме прекрасно. Хубаво е, че един човек, който е доказал своите качества, без да го приемате като комплимент, един интелектуалец с достатъчно принос около истината и историята на Македония да води това предаване. И аз се радвам, че тъкмо вие сте водещ на това предаване. И аз се радвам што можеме да им се обратиме на македонски говор на нашите гледачи и од нив добиваме многу комплименти, ни се јавуваат, не подржуваат. Се надевам дека после оваа емисија ќе биде уште поголемо подржувањето. Но посе изгледа дека оваа идеја е малку како и преземена од вашето списание и вие внатре објавувате наши текстови, меѓу кои и мојата скромност некогаш пишува во вашиот весник. И ние пишуваме на наречието на стандардот од Македонија, а вие се разбира на tukашниот стандард. И текстовите се читаат многу убаво. Јас себе да направам една реклама на нашите гледачи. Оние кои не го виделе ова списание, ако има можност, нека се потрудат, нека го видат. Ако им падне в раце, нека го свртат. Навистина има што да видат во него. Текстовите секогаш ме привлекуваат и може ли да прашаме како издржувате вие со Иван Николов, така млади момчиња во наибави години на журналистиката, да имате секогаш олку убав весник со олку информации внатре за Македонија, кои се забранети во Македонија, кои ги нема обично? Не бих казала, че е лесно, затова защото екипът, с който работим, не е голям, но всички работим с ентусиазъм, повече с ентусиазъм, с много труд и с по-малко пари. Кризата сложи своя отпечатък и върху списанието, но въпреки това то продължава 9 години да излиза и да казва истината както на българското младо поколение, така и на нашите приятели отвъд границата, т.е. в Република Македонија. Да, вие имате таму пријатели, меѓутоа самата власт во Македонија како да ве не иќе за пријатели. Тоа е многу чудно. Сигурно многу пати се чудите што е тој македонизам. Ден и ноќ на тоа мислите, со децени. Не се чудиме, ние знаем какво е македонизма. Ајде, за нашите гледачи, што знаете што е македонизма. Македонизмът е една доктрина, която си има в Македония 50 годишна история и която фактически сега, в днешният ден на промени, в днешния ден, когато ние говорим за европейска интеграция на Македония, както и това, че България вече пък е член на Европейския съюз, се получават едни нежелани, не бих казала, даже понякога доста антибългарски позиции от страна на македонският управляващ елит. Но овој последниот како да е врвот на тој... Последният, да, така е, вярно е, защото всички материални и властови ресурси са от тях. ВМРО ДПМН успя да коптира сред своите членове повече
сърбомислещи хора, отколкото хора, които са свързани идейно с самото ВМРО от неговото основаване. Нема ништо во сегашното ВМРО, тоа е само маска. Тоа е само прикритие. Тоа е класична оние српски четнички организации против българските бандити што ги правиле. Тоа е невидено и всушност една антиевропејска политика води сегашното правителство на Груевски. И заради тоа сега во Лисабон наскоро за неколку дни на 8 треба да се објави конвенцијата колку сме напредувале со нашите реформи во Македонија и дали ќе влеземе во НАТО. Што мислите? Ќе добиеме ли позитивна препорака од Европејската општност? Би ми се искало Македонија да добие такова позитивно послание, но аз много се съмнявам. Поради политиката, която тя води спрямо съседните държави, специално спрямо България. Антибългаризмът, който се шири в Република Македония, аз не зная дали е имало такъв период дори в време на Кулишевски. Във време на Кулишевски. Не, така е. Защото Комунистическата партия на базата на интернационализма успяваше някакси, може би, да тушира този македонизъм. Тие и веруваа во македонизмот. Овие не веруваат ниту во македонизмот, а особено ја мразат од срце свесно антибългарщината. Тоа е многу жално за младите генерации. Аз ще ми позволите да ви припомня, че преди няколко дни по националната телевизия нашата показаха един филм "Коридор 8". Това е филм, който е правен преди 2 години и е жалко, че не могат да го видят хората от Република Македония. Този филм показа истинската картина на отношенията между България и Македония и невъзможността хората, намиращи се на по 200-300 км, да общуват помежду си поради прекъснатите транспортни връзки. Сите причината, прекъснати. Причината, която ме изненада и която е родила този филм, ми я разказа самата режисьорка преди още филма, преди 3 години да бъде готов окончателно. Тя ми каза, че трябвало да отидат до Албания, но да минат през Македония. И се оказало, че тя не знаела, че няма транспорт. А след като тръгнали с кола, те решили всъщност да видят каква е истинската картина и тогава правят и една песен има, така завършва филма, за Коридор 8. На мен ми се струва, че именно този Коридор 8 е, така да се каже, възелът, който трябва да развърже правителството на Република Македония и правителството на България. Дали не треба правителството на България да притиска преку Брюксел или преку некои меѓународни инвеститори да влезат да се направи тој коридор меѓу двете морета? Тоа е неверојатно. Неверојатно вечен коридор меѓу Адриатическото и Черното море да нема сега транспортна линија. Ами самия факт, че до Гърция има магистрала и се отива за 2 часа, а до Скопие се отива за 6 часа, говори дали всичко е наред по отношение на връзките, които съществуват. И това не е случайно. Това е определен интерес да се прекъсне връзката между България и Македония. Докато връзката между Сърбия и Македония не се къса. Тя се усилва. Тя се усилва. И фактически някой има геополитически интерес това положение, това статукво да се запази. Да, точно е. Меѓутоа, македонските власти не се блиски и дури и со српските демократически власти. На нив повеќе им одговараат оние шешеловците на сегашното ВМРО. Тие не се блиски со Тадич. Тоа е чудо нешто. Тие со најрадикалните, оние шовинистички црти што ги има српската политика, таа со нив е најблиска. Тоа е многу жално за ВМРО, ако знаеме што било ВМРО. Така е. ВМРО забрави своите исторически корени. ВМРО няма нищо общо с историческото ВМРО. Това ВМРО, което е там. Аз много съжалявам за това, защото имах възможност да бъда на първите локални избори в Македония и тогава виждах как
онези по-старите кадри, които бяха влезли, лека по лека бяха изчистени от това ВМРО и остана онова ВМРО, което забрави традициите, забрави обещанията си, забрави нещата, които накараха хората да се подслонат под абвиатурата ВМРО. Ето това е важно. Ќе ме натерате да се насмеам, но не забораваат кога доаѓа ситуација како пред неколку дни, кога беа донесени посмртните мошти на Татарчев од Рим и беа закопани тука, веднаш во Македонија да се дигнат, зашто се однесени во Софија, треба да бидат донесени в Скопје. Каубајаги тие го искат, го обичат. Не е точно. Жално ми е криво што тие само дошле во Софија. Като имаме предвид, че те ни обявиха медиите за бугари и татари, не разбирам защо защо им е нужен един татарче, който сам презимето му е Татарче. Да, сам заявява и чудно е. Толку мрза татари, а сега Татарчев го обичат. Но да не лажеме, Лјупчо и Доста кога беа на власт во ВМРО, да помене пред 10 години, ја рушија фамилиарната кшта на Татарчев и во Ресен до темел. Кобајаги ќе обнават, а всушност желбата е да се уништи сето сеќавање на ВМРО-то старо. Ова го знаете сигурно. Да, това беше известно. Даже ние имаме снимки, имаме материали в архива на списанието за разрушената вече къща. Така че в Ресен трябва да се покрият всички български следи. Да. Това е по отношение на Ляпчев, по отношение на всички фамилии ресенски. На Трајко Китанчев, Кој беше, повелете Трајко Китанчев да им кажеме на помладите и в Македонија некој кој што ќе не гледа? Един от дейците и основателите на първия революционен на Върховния македонски революционен комитет. Значи двајцата одресен и на врховистите што ги прават црни в Македонија е одресен Трајко Китанчев и на ВМРО-то председателот прв е Татарче. Не мога да кажа, че те са си противоречили, защото има много достатъчно материали, че те са си сътрудничили в борбата. Да го спомнеме добро и Љапчев, премиерот исто одресен. Да. Но сега ете тие градчиња се со избришано сеќавање. Цела Македонија и се брише на цела Македонија сеќавањето. Јас би сакал, имаме еден материјал многу интересен на Живко Серафимовски. Аджија, сигурно го знаете. Да, в този број има негов материјал. Многу баво, тој е многу талантив човек, иако е на стари години. Ја молам режијата, ако може, прилогот со Живко Серафимовски да ни потврди какво било тетово од неговите дедовци и прадедовци. Од тетово сум, роден 28 година. Истата година кога тетовченката Мара Бунева го ликвидира злосторникот Велимир Прелич. Значи, тоа е таа, да речеме, година. И се преселивте во Скопје? Да, 41 година, бидејќи тето дојде под албанска власт. Јас требаше да продолжам образованието. Бев тука во втора машка прогимназија. Ја завршив и после во Државното трговско училиште и тоа го завршив. После војната, економски факултет, дури магистрирав. Вие сте магистар по економија? Да, магистар по економија. Но сте фантастичен хуморист. Јас тоа го тврдам, можеби најдобриот хуморист што го имала Македонија. Но главната тема на која се посмевате е сегашната власт и комунистичката власт. И тоа е причината која што дури ве одвела и во Идрисово. Ве однесте во Идрисово, дека сум суден за кривичен закон против народ држава, за организирање на непријателска група. 4 години сум осуден, ги проведов во Идризово. Препорот Идризово, таму работа. Но сега сте сепак крепок и во сјајна форма. Јас морам да признам дека сте сјајно момче меѓу сите нас овде во Македонија. Да, благодарам на сите комплименти. Вие сте од българска екзархиска фамилија, да, и од тоа не сте отстапували никогаш. И тоа е најголемата болка за овој систем. Што да правим, така се случи. Жалка Македонија, и сите ние и пред нашите очи, тоа малку преска разговаравме, се србееме, се србизираме. Од една од најголемите български семејства од Тетово, нивно внуче пред некој ден, пред некоја година родено, му дадоа име Немања.
Тоа е старо шовинистичко великосрпско име. Друг еден